Добро утро и од мене во Слободен печат. Што е сајбер безбедност? Колку се заштитени од интернетот возрастните и децата? Што се треба да направат родителите и едукаторите за да ги заштитат? Утрово одговор побаравме од Милена Игњатова, проект менеджер на Смартап лабораторија за социјални иновации. Добро утро, во името на Слободен печат. Ви благодарам што ја прифативте поканата. Благодарам што не поканивте. Најавив дел од темите на кои што ќе позборуваме утрово, ќе се обидеме да ги запознаеме сите гледачи, секако и родителите, меѓутоа и бабите и дедовците, бидејќи најчесто децава денес се на социјални мрежи, голем дел од информациите ги прибираат од интернет. Најпрво околу сајбер безбедност. Еве во прво лице, кажете ни што е сајбер безбедност и има ли начин да се заштитат децата од интернет информациите кои што ги добиваат. Знаете како, јас би го давала еве своето видување на тоа што е сајбер безбедност. Значи, како и секој пат во секој простор има одредени правила како да се однесуваме и во секој простор секако демнеат одредени закани и предизвици, така и во интернет просторот постојат различни предизвици и закани, но и правила кои што би требало да ги почитуваме и врз основа на тоа произлегува и самата безбедност во рамките на тој простор. Јас тука би рекла дека денеска не само децата, туку буквално најмалата возраст, па до возрастните, сите се се повеќе и повеќе присутни на тој интернет простор. И така што се сите тие чинители на некој начин и учествуваат во правеќе го тој простор безбеден или небезбеден, или за самите себе, а секако и за останатите. Така што сигурно сум дека постојат и нели по добри дефиниции во рамки на она што е сајбер безбедност, него еве вака едно Така што би значило сајбер безбедност. Значи простор, односно безбедност на тој интернет простор, на кој што се повеќе и повеќе имаме луѓе кои што се од различна возрастна група секако, а се повеќе и се разбира од децата и учениците. Има ли начин да се заштитат не само децата, меѓутоа и возрастните од сите закани и од се она што демне на интернет? Па знаете како со секојдневното унапредување на технологијата, дефинитивно е тешко да се следи секојдневно какви се закани можат нели да настанат на тој интернет простор, но секако дека постојат и начини како би можеле да ги намалиме или ублажиме сите тие напади кои што можат да ни се случат и да направиме еден вид на заштита како да се чувствуваме безбедни. Но не можеме да кажеме никој пат дека сме 100% заштитени, секој пат нели може нешто ново да се случи, но од друга страна, доколку ги знаеме тие некои општи правила, доколку се ги почитуваме истите, секако дека можеме да се заштитиме и да бидеме сигурни дека навистина она што го користиме на тој интернет простор е безбедно за сите нас и нема да ги загрози нашите индивидуи, лични права и така натаму. Еве совет како експерт од таа област, на што се треба да обрнат внимание родителите и колку е корисно или штетно, сепак има две страни, едната и другата, постојано децата да не се на интернет, бидејќи почнуваме од најмала возраст, нели со пуштање на оние песнички, потоа веќе децата се навлекуваат, па и слушаат приказни, за да после едноставно, да не речам, ајде да употребам еден прегруп збор, се навлечени на интернетот. Па добро, јас не би се нарекла себе експерт во таа област. Па добро, сепак ќе кажеме зошто би реков експерт бидејќи организирате курс за едукација. Така. Сепак значи во однос на начините родителот како може да се справи, секако дека не можеме ние нели да ги учиме, можеме некако индиректно да ги научиме децата, но сите оние преку примери се разбира на она што може да се случи во рамките на тој интернет простор, но поставките кои што може да се постават нели на сите тие уреди кои што ги користат децата за да се прикачат на интернет, секако дека родителите можат тие да ги постават и да се, во најмала рака да се чувствуваат безбедно додека нивните деца ги користат тие уреди. Но нормално е дека самата воспитна компонента од страна на родителите, па и наставниците во училиштата, и, а секако и образовната компонента која што е вклучена во наставните програми во основно образование, па би рекла и во средно, но повеќе во основно образование, дека може да донесе за тие да се изградат во едни
со совесни дигитални граѓани во иднина. Така што дефинитивно треба да се тргне од таа некоја најмала возраст во основното училиште, па нормално сето тоа да се проследува понатаму. Тоа е едното нешто на кое што можеме да обрнеме внимание, а второ и самите родители, и самите едукатори да знаат кои се тие правила, или како да се однесуваме совесно и да ги следиме правилата кога сме на тој интернет простор, затоа што пак децата учат и се од самите возрасни, значи возрастните им представуваат еден модел, така што и тие ќе се однесуваат онака како што се однесуваат возрастните што се во нивната околина. Така, овде сме да промовираме една едукација од страна на вашата компанија, која што е токму за заштита, односно сајбер безбедност, почнувајќи од најмладите, секако до највозрасни. Ајде малку околу самиот курс, ако можам така да го наречам, или самата едукација која што можат да ја добијат. Првенствено е наменета за едукаторите, односно за луѓето кои што се во образовниот процес. Меѓутоа не е на одмет да ја посетат и родители, старатели, секако и сите останати кои што сакаат на некој начин да се заштитат себе си или своите најблиски. Така. Значи, во случајов се работи за портал, Идула портал, кој што е организиран од страна на Смартап, лабораторија за социјални иновации, и тоа представува портал кој што е за професионален развој на, за едукаторите генерално. На самиот тој портал се наоѓа дигиталниот курс тренинг за сајбербезбедност за едукатори, кој што е генерално наменет за едукаторите, односно начинот на што предходно го споменав, како да им пристапиме едукаторите за тие да ги добијат сите оние компетенции кои што им се потребни за прво самите како да се однесуваат на тој интернет простор и како да се заштитат секако, а понатаму и со помош на ресурсите и информациите што ги добиваат, тоа знаење да го пренесат на самите ученици. Меѓу другото, тука оно што во меѓувреме го заклучивме е тоа дека дефинитивно самиот курс дигитален на EduLab е доволно добар и за родителите да бидат вклучени, бидејќи сепак оној комуникацијски триаголник во кога се работи за образованието е неизбежен и дека доколку не се оформи тој круг од сите оние чинители, да го речам, или учесници во образованието, дека не би постигнале онаков успех како што би сакале. Така што од таа гледна точка можеме да кажеме дека тренингот за сајбер безбедност за едукатори е првенствено наменет за наставниците, но секако индиректно за учениците, но секако тука апсолутно можеме да ги поканиме и родителите, па на крајот на денот и самите наставници се родители, така што и тие ќе можат нели да го пренесат се она што го стекнале како знаење и компетенција за време на самиот тренинг. Во меѓувреме, веројатно имате веќе и некаква бројка, колку се пријавени, колку од нив го имаат завршено курсот, и имаме ли некакви фидбек резултати од сето тоа? Всушно, самиот фидбек за тоа да се предложи ова и да се сподели со самите родители на учениците, од самите едукатори, бидејќи до сега, еве, до утрово, се пријавени некаде околу го започнале курсот некаде околу 600 едукатори, а веќе го поминале 220. Така што, навистина, и самата бројка покажува колку имаме потреба од од ваква содржина на дигитален курс, и дека навистина истото им е потребно на едукаторите, а инаку секако јас повторно еве како повратна информација покрај она што беше да се сподели, сепак тие велат дека имаат потреба бидејќи дигиталниот курс е бесплатен. Значи, така, тоа ми беше следното прашање, ми дадовте одговор. Така, значи, тој е бесплатен, достапен на сите, навистина е едноставен за да може да се следи, да се проследи. Оно што е исто така една предност е тоа дека дигиталниот курс може да не мора да се следи најдеш, бидејќи должината на самиот дигитален курс преку видеолекциите трае некаде околу 3-4 часа со спроведување на ресурсите, оние кои што се нудени за едукаторите за да ги спроведат активностите во рамките на своите наставни часови, кога ќе се собере се, значи долго трае курсот, се издава сертификатот 6 часа на крајот, но секако она што е многу важно е дека не мора најнаш да се помена, туку додека стигнеме во еден момент самиот портал ни памети каде сме се станале и кога ќе имаме повторно време,
да продолжиме и да го научиме она, нели, да го продолжиме, да го учиме и да стекнуваме знаења од оваа област. Може ли да ни дадете детали како тече курсот, што се има како лекција на платформата и на крајот колку практично имаат познавање едукаторите од сето ова? Значи, дали се тоа луѓе, предпоставувам, кои што веќе имаат никакви предзнаења за сајбер безбедноста, или можат да се вклучат, можат да го следат курсот било кој, не мора да има никакви предзнаења предходно? Значи, ние тргнавме тоа дека, бидејќи самиот Смарт Лаборатори за социјални иновации работи на многу проекти од областта на образованието и ние сме во секојдневен контакт со едукаторите и ги гледаме нивните потреби, но мораме да имаме предвид дека како и на секоја во секоја професија имаме обнова на наставен кадар, така што е многу секогаш треба да има нели подкрепа и на оние кои што доаѓаат или пак на оние кои што можеби не ги стекнале тие знаење и вештини. Така што овој тренинг за сајбер безбедност за едукатори е, да речам, на некое почетно ниво, но од друга страна многу од корисниците, досегашни корисници едукатори и оние кои што се сметале дека имаат добри познавања нели во однос на оваа тема, сепак велат научивме многу. Така што навистина ни е драго што секој можеше да најде по нешто на овој тренинг како информација која што е полезна во однос на личната заштита. Тука и така и генерално беше испланиран самиот тренинг, тој уфаќа во случајов 5 модули, каде што во секој модул имаме видео лекции и имаме во суштина дигитални ресурси кои што се достапни за да можат нели во PDF формат кои што можат нели самите едукатори подоцна да се ги преземат и да можат да ги прилагодат во однос на нивните барања, во однос на наставата. Како содржина на се она што модулите го нудат, значи тука не се основите на интернет безбедност, односно да речам, различни видови на заштита на лични информации, како кражба на податоци, видови на кибернапади и така натаму. Потоа, како модул ни е понудено онлайн идентитетот и приватноста, односно како да се заштитиме самата приватност. Така е, за тука се веќе управување на приватноста на социјалните мрежи особено, каде што навистина нашиот тренер во случајов е веќе ги поздравам и двајцата тренери Марко Паловски и Валентина Петрова, кои што всушност дава детален опис на како да си ги поставиме поставките на Facebook, на Instagram, на TikTok, на YouTube. Значи, на вистина се уфаќаат различни видови социјални мрежи за различни возрасти, бидејќи сепак сите сме на различни социјални мрежи. Потоа, нормално, безбедност, поделување и комуникација на интернет, многу важно како се пренесуваат информациите и како се примаат информациите. Позитивна онлайн комуникација, значи, таа е многу важна работа во тука во случајов фаќаат сите оние социоемоционални вештини кои што сите корисници кои што се на интернет треба да ги поседуваат како емпатија, почит, толеранција. И на крај петиот модул веќе се осврнува на критичко размислување на интернет и самата пријавување, односно реакцијата, каде што доколку настанат одредени повреди на интернет просторот, всушност да умееме и да знаеме кому да се обратиме за помош и на кој начин. Така што, да речам дека во овие 5 модули навистина се офатени многу елементи кои што всушност и ни обезбедуваат и ни овозможуваат безбедност да се чувствуваме на интернет. Господи Гњатова, за крај, една препорака до сите, до едукаторите, меѓутоа и до родителите, околу сајбер безбедноста. Што треба да прават прволично за себе и како да ги заштитат децата од сите закани и од цела опасност која што ја носи интернетот? Секако дека секој родител се грижи или за своето дете и за неговата добробит, но јас пред себе би рекла поголемо внимание, секако дека дигитализацијата е необходна и дека едноставно не се може денеска без неа, но од друга страна таму демнеат многу закани, многу предизвици, децата не се ни свесни што се може таму да ги дочека, така што разговорот со родителот
е од многу важно значење, така што моја препорака до сите родители е прва самите себе си да се едуцираат, како самите да се заштитат, а потоа истото тоа знаење секако да им го принесат на своите деца. И меѓу другото, апаратите кои што им ги даваат, нели таа технологија која што децата ја користат и која што им е достапна, да биде по надзор родителски секако во однос на и секако да бидат поставени сите оние поставки кои што можат за да на тие апарати за да можат децата да се чувствуваат, па и самите родители да чувствуваат дека нивните деца се заштитени и дека не би можеле да направат ништо што во суштина тие не би го направиле намерно секако, туку би го направиле не знаејќи дека се изложуваат на различни видови на опасности и закани и предизвици кои што сепак тој простор за жал колку и да нели е позитивен има и свои негативни страни. Дали ова ќе значи само вовед во ваков тип на курсеви од вашата компанија или едукација, или ќе следи нешто ново, на нешто на повисоко ниво, повторно поврзано со сајбер безбедност? Така. Значи, порталот EduLab, како што веќе кажав на портал за професионален развој, и овдека навистина овој дигитален курс е овозможен од страна на Американската амбасада во државата, така што огромна благодарност и нив за разбирањето и всушност за препознавањето на потребите од ваков дигитален курс, и затоа е тој истиот и бесплатен и достапен абсолютно за секого, значи нема тука ограничување, иако е првенствено наменет за едукатори, јас слободно ги поканувам сите да го проследат и навистина да ги стекнат сите оние знаење и вештини кои што истиот ги нуди, но секако дека планираме и други дигитални курсеви, веќе во, ние така велиме, во се крчка во нашата лабораторија, се крчкаат веќе други три нови дигитални курсеви, кои што исто така превенично ќе бидат наменети за самите едукатори, едниот ќе биде за, еве, слободно можам да кажам, за промоција и за промоција и заштита од безбедност, од различни видови на насилство. И другите два ќе питат за ИКТ алатки кои што се употребуваат, нормално повторно безбедно користење на ИКТ алатките кои што се употребуваат од страна на едукаторите за време на наставата. Ова е преку проектот за промоција на безбедно училишна средина, која што се спроведува во конзорциум со СЕГА коалиција од коалицијата СЕГА, потоа од МЦГО, Мегаши, Првата детска амбасада и секако со поддршка од страна на детската фондација Песталуци. Така што до крајот на годината очекуваме да имаме што три дигитални курсеви најмалку, а очекуваме малку повеќе, ама еве да не биде... Да не преудицираме, да кажеме нека се искрчка, па да, потоа. Да, да не кажеме так. Се. Така што секако дека ќе се работи на темата за безбедност, малку може би ќе ја прошириме, бидејќи е прилично актуелна. Нема да идеме само на сајбер безбедност, ќе прошириме темата на малку пошироко, ќе офатиме, но тоа не значи дека нема да работиме и повторно на оваа тема, која што навистина е се повеќе и повеќе актуелна од самата причина, затоа што имаме се повеќе и повеќе корисници на интернет. Ви благодарам за гостувањето во Слободен печат. Ви стоиме на располагање за промоција на следните алатки, наменети за едукаторите и родителите секако. Вие, почитувани гледачи, останете со програмата на Слободен печат. Секако, заштитете ги вашите деца. Еве една покана да го проследите и курсот за сајбер безбедност. Следете не на веб-порталот и очекувајте го издавањето на Весникот. Ви благодарам.